И ова е таа стратегија која што вие имате донесено 2008, 2015. Е, ова е таа. Минатиот пат што ти реков дека ги имам читано двете, ова е таа, ова е националниот план кој што вие го имате донесено за бегалци. Исто, 2008, 2015. Вие како ВМРО-ДПМНЕ ги имате донесено. И еве ги деловите каде што вие, не ние, вие предвидувате домување, па кажувате препораки како тоа подобро да се направи. Образование и наука. Вработување. Колега Шахтански, слушај, тоа вашите колеги го донеле, не ние. Види сега, може ли да престанеш, зашто прошлиот пат ти не малтретираше со тоа? Сакаш јас да ти кажам, да ти дадам одговор на се тоа ти што не малтретираш овде? Сакаш? Кој малтретира, бе? Сакаш ли да ти дадам одговор? Да завршам, па кажам. Нема да завршиш, оти истото не малтретираш ти со денови. Седни па јас да ти кажам. Има здравствен проблем, нека Седни да ти кажам јас што е. Тоа не е, слушај, тоа не е шала. Ти што викаш дека тоа е лага, дека лага, кој ти ги дава тие информации? Кој ти ги дава тие информации, кажи? Кој ти ги дава? Од СДС или од каде? Слушај сега. Кој не ќе да чита, нема проблем. Јас завчера идам од теренот, човече. Има 12.000 емигранти влезени. Дедо. За два дена, три. Дедо, немој. Да, да. Овде ќе ми се расправате вие со слики. Срамота. И со Срамота. Срамота, дедо, срамота, срамота. По прошлиот пат На годините срамота, напуштете, одете си. Има деловник овде. Што сте вие на улица? Срамота. Не малтретираш овде, јас ти со денови. Ама ништа работа, ајде, молим те, да. А што си дал иницијатива, бе? Ти не малтретираш. Зашто даваш иницијатива? Што даваш иницијатива? Па не ја дава иницијатива. Дал иницијатива? Не може да иницијатива. Ние не сме. Сака да се тепа. Сака да се тепа. Виктор, абе, што пусниш, Виктор? Што пусниш? Физичка сила. Ти ме прозва, ти ме прозва мене. Затоа јас така. Јас си седнев. Немаше ништо да кажам. Што е тоа? Абе, Шехтански, вие давате иницијативата. Дивечија. Ма вие давате иницијативата. Секој има право да се произнесе. Сакаме да ја водиме. Снимен си. Има право да се произнесе. Дивечија ни е, да нема срам. Истото го зборуваме, прошлата седница ли беше? Кој е? Ама ја ти кажува зашто. Па што ја поднесовте? Прошлата седница поднесовте. Кажува на него што. Така е. Снима. Ќе објавиме снима. Значи, ја разбирам дека ве нервира ова, затоа што вас ви била порака дека ова СДСМ го донеле. Јас се извинувам, колеги, што морам да ви покажам и да ви кажам дека тоа сте го донеле вие како мнозинство во вашата влада. 2008, 2015 власт во Македонија бил ВМРО-ДПМНЕ и неговите коалициони партнери. Не бил СДСМ на власт. Оваа стратегија никој немал можност да ја види или да збори по неа, а во неа све е утврдено и све како што вие денеска напаѓате и велите дека они ќе имале право на социјално осигурување, на работа, на образование, на сето тоа. Сето тоа тука го пишува. Кој сака, јас ќе му оставам нека прочита. Благодарам. Само